Сега можеме да заклучиме дека поранешниот потпредседател Џо Бајден е избран за председател на САД. Тоа требаше да биде крај на изборите. Но тогаш Доналд Трамп, 45-тиот председател на САД, не беше подготвен да го признае поразот. Ако ги преброите законски гласовите, јас сум победникот. Ако ги преброите незаконски, може да се обиде да не ги украдат изборите. Трамп ги повика поддржувачите да го спречат Конгресот да ги потврди тие резултати на 6 јануари 2021 година. Се бориме како во пекол. Ако не го направиме тоа, нема повеќе да имате земја. Оно што резултираше беше сцена која претходно беше незамислива во Америка, која доведе до негов втор импичмент. Неподготвеноста на Трамп да прифати не за одговор беше вообичаена за човек кој од секогаш ја отфрлал конвенцијата. Мислам дека она што го гледате е некој кој има неверојатна доверба во сопствената интуиција. Рас Бутнер и Сузан Крек се истражувачки новинари на Нью Йорк Таймс и коавтори на Среќен губитник, неласкав поглед на тоа како Трамп се обликувал себе си во милиардер. Од раните 80-ти, тој на вистина не им верува на луѓето кои имаат експертиза за предметна област во речиси се. Тој секогаш ќе ги отфрли за да ги направи работите онака како што тој сака да бидат. Зградите на Трамп беа испишани со неговото име со големи златни букви, што е приказ на неговата амбиција и самопромоција. Тој тогаш вредеше 200 милиони. Потоа имаше интервју што го даде за Нью Йорк Таймс и порасна на милиарда, кога зборуваше за 60 минути, една деценија подоцна. Трамп се истакна во привлекувањето на вниманието и негувањето на бренд за себе како договорувач. Тој заработи милиони со лицитирање на неговото име, но зад успехот стоја проблеми. Неговите компании понесоа барање за стечај 6 пати. Неговите казина изгубија пари и беа затворени. Трамп одскокна со неговото ТВ шоу, кое доведе до негова најголема улога досега. Дами и господа, јас официјално се кандидирам за председател на САД. Ќе ја направиме нашата држава повторно голема. Без извинување и без филтер, Трамп беше поларизирачки националистички кандидат. Кога Мексико ги испраќа своите луѓе, тие не го испраќаат најдоброто од себе. Носат дрога, криминал, тие се силувачи, некои, предпоставувам, се и добри луѓе. Како председател, Трамп назначи тројца суди од Врховниот суд кои помогна да се отфрлат федералните права за абортус. На почетокот на 2020 година пандемијата го тестираше Трамп. Тој брзо го следеше развојот на вакцини за спасување животи, но тој исто така се чини дека предложи научниците да ја проучуваат варикината како напиток против вирусот. Со над 9 милиони заразени американци и бројот на мртви со над 230.000, гласачите во ноември го избраа Џо Бајден за свој следен председател. Надвор од функцијата, Трамп се соочи со повеќе кривични обвиненија и е првиот поранешен председател кој е кривично осуден. И покрај тоа, тој никогаш не бил попопуларен од сега. Преживеа 2 обиди за атентат оваа година, а тоа само ја зајакна врската меѓу него и неговите поддржувачи. Господ имал план за Трамп. Тој апсолутно беше поштеден поради некоја цел и причина и се надевам дека ќе стане 47-миот председател на САД. Американската политика никогаш не била иста откако Доналд Трамп влезе на теренот, а човекот кој некогаш беше коавтор, сега можеби енженерски еден од најголемите во американската историја.